Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Јас ви се извинувам од старт што доцниме 5 минути, но овој дел на Скопје каде што се наоѓа телевизијата одамна го немам видено така блокиран со надлетување на хеликоптери, со полиција, со чуда и слично, така што беше невозможно човек да пристигне до место до каде што сака да пристигне. Настрана што и Скопје целосно пак беше блокирано, зашто и до одреден дел и ке разговараме во ова издание емисијата. Впрочем, независниот полициски синдикат беше денеска на протести, бараат поголеми плати за полицајците до 25%, е темата на која ќе и се посветиме. Вработените во полицијата, шумска полиција, судска и затворска полиција, кои се членови на независниот синдикат на полицијата, со стотина возила денеска блокираат дел од улиците во Скопје поради незадоволство од своите плати. Од независниот синдикат на полицијата им поставија ултиматум на властите. Од 15 дена да се произнесат за нивните барања, во спротивно велат ке продолжат со секојдневни протести и блокади низ целата држава. Тоа е темата за која што ќе се посветиме на оваа емисија 02-60-91-924, 02-60-91-925, телефонски броеви кои служат за да се јавите и да го изразите своето мислење или несогласување или согласување по однос на денешната тема. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Во врска со темата, ајде, имам еден предлог. Многу им се мали плати на вработените во полиција, без разлика каде се, и многу стари одат во пензија. Место 50 и на 55, 60, 50 години, треба на 40 години додат во пензија и бенефициран стаж да имаат уште 50% поголем стаж. Како не се страма? Како не се страма луѓе, нема леп да едат ке што работат? Не може да биде ни полицаец, ни директор, ни нешто поголемо човек кој не видел што е тешко, кој не осетил тврдо на душата во работата, да види производство да појдете. Така на Запад се работите. Нема директно директор. Директор нема да јадеш лепчиња многу, па да станеш директор. Да ја видиш тежината, како им е на оние што рамбаат по фабрики, варијоци, во железара, и во пивара, креваат гајби, ред други работи, имат уште тешки работи, со конструкции, со граѓевина, тие работи. Како не се страма, 25% плата да им се зголеми. Ја викам 10% да им се зголеми, а да им се намали бенефицираниот стаж. Зашто се стробија од работа, стварно. Страмота. Треба да погледаат кај живеат парво. Како живеат останативе луѓе, кои земаат по сега 14-15 и плата, а додека беше ВМРО, сега кажува многу гачки, тие зема по 7-8-9 и плата, тие чута сироти, а овие мала им била платата. Многу тешки работи имаат. Многу тешки. Се здробија од работа. Пријатно толку. Благодарам за јавувањето. Убав ден. Дали имаме некој средна линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Јас може би делумно се согласувам со претходниот гледач, но не се согласувам да оние луѓе што работат во Идризово со се на обезбедување, што не се изедначени со платите, се катастрофални им се платите. И мислам дека тука треба да има покачување и на полицајците исто така, оние ноќни трудови и тие работи не им се исплатени. И имаат и доста судски спорови што водат врска со тоа прашање. А дека треба се покача, треба се покача. Одговорността нивна е голема, ако се земе глобално и правилно, ако се работи по законските прописи. А не по бабеви и по сличевима. И самото вработување на овие лица треба да биде стварно кои се способни. А не по партиска линија да бидат вработување. Тие лица што стварно ги исполнуваат условите да ја работат ова работа, при тоа што е доста одговорна и тоа е работа на што ни овозможува мирно да спиеме ноќно време или да бидеме обезбедени и по улиците и по патиштата. Ако имаме јака полиција која ќе биде платена автоматски, ќе бидат задоволени самите полицајци, а и современо и ние како граѓани бидеме посигурни во нашата сигурност, по одење и слично. Сметам дека нивното барање е стварно држи и треба да се прифати. Сега дали во тој процент зависи спрема буџетот со кој располага државата. Ви благодарам многу, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало,
добар ден. Да, ве слушам, повелете. Сега вака се јавувам од Кавадарски. Поздрав до Кавадарски, како повелете. Како не му е стран на овие полицајци, тие взимат преголеми пати, треба уште да му ги намалат. Што да речеме ние, со цени гројзе, тоа е ниски откупни цени. Едно, кое да реќе едно едно земјоделието, да отворите тема, не са ти реков, за земјоделието, односно за возрасто, тоа се 80.000 земјоделци од Кава, од Икашијата до Гевгелија. Ја му кажав на овој тодлев гоце делце, што се кажува. Како не ви е срам, што сакате плати бе. И уште бенефициран стаж имат. Ај за униформите е окей, али оние службеници унатре. У 9 сат напушат и шетат по кафаните, по градовите, разбираш ли? И она судската фела, исто така и за тие важе. Не иде у озир, ја му кажав на она и го се делче в тоде. Не иде у озир да му и накачува, како не му е стран, па уште дигаш тај. Што да речем и ние со по 30 тона гројде берме лозарство да дојде на работ на пропаста. Трошковите не може да ја покриме. И ти реков, да чекаме у Кавадарци на овој број, кога сакаш јави се, со сите посаси ќе бидеш пречекан. А знаеш какви ресторани имаме ни у Кавадарци? Знам, Кавадарци е посад Скопје. Так. И други работи има. Процентот треба да се накаче на ова урбаната мафија, што е персонални уданов. И така се напуни... Тоа ќе го разговараме во друга емисија, не сега. На Република Северна Македонија му реков, Јана Заев у Крушеву. Биди поздравен, ваша телевизија е најгледана. Благодарам. Немат поддршка овие полицајите, да му биде јасно. И тоа му е многу што го земаат. За униформите може. Так. А за службеници не иде у озир. И тие бенефицира стас да му се наголеме, а не още на 40 години у пензија. Благодарам за јавувањето. Ве поздравуваме во Кавадарци. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Огнен. Да. Како сте денеска? Добро е, како сте вие? Денеска гледам нема слободна тема, ама да те поздрав. Благодарам. Да, дали си добар? Слободна тема е како лотарија да има добиено човек во оваа емисија. Да? Да. Со оглед на тоа дека ти го взимаат ручекот, што го јадеш покасно, јас ќе барам покачување на плата за тебе. А, добро, може. На крајот може би и ќе почнам да ручам овде со вас на емисија. Па, ние ручаме од дома, ама не гледаме дека и ти ручаш таму. Не, бебе, Владче, камерманот се буни тој кога ќе ручал, ти можеш да ручаш, Владче, мене не ми пречиш. А покачување ќе разговараме друг пат. Да, ништо да се поздравам само. Благодарам. Да ти посакам убав ден, е така нешто позитивно да благодарам. Се случи во емисијата, после со вашата тема. Благодарам, поздрав и ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да не. Да, ве слушам, повелете. Испровоциран сум. Тој Тодев, Гоце Делчев, Тодев. Да. Плагијатот на Гоце Делчев. Шо глумат? Ние страдали од вакви луѓе само. Пазе, Македонија не мрдна се од овие луѓе вака се. Он бара покачување од 25%, пазете. Кај се наоѓа? Во Македонија или негде на страна Македонија? Дајте, бидете реални малце, бе, што се случува. Ури место да помага се, пазе. Да се добие покана за влез во Европска унија, да се стационираме во нештата во Европа, во свето, во НАТО, они барат плата покачуваат. Па нели е тоа популизмот? Нели е тоа политиканството? Нели е тоа гровизмот? Тоа се страшни работи. Уназатување на државата, ве молам, и достави се од те нека пресадој Гоце Делчев тоде. Ветер и магла. Пријетно, чао. Фала. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Имате добар ден. Ве слушам, повелете. Види се, професијава не е баш лесна, нивна, бидејќи се изложени на некои ризици, непредвидени работи. Али со 25%, Бога ми, тоа е многу, многу преку леп погача, не се бара. Уред, одговорна професија е. Та најдобро би било 5%, како кај професори бе. И 5 години плюс на овие, наместо 57 на 62 да си одат во пензија. Тука малку треба се размисли тоа. Па етапно покачување да има, не може 25%, ние не сме некалки никаква. Држава богата. Тек сега почнуваме со
добрава економија, па ја капно нека оди покачувањето. Али плюс 5 години, 157-162 години, инако два живота, живеат тие две младости, да речем. А ќе речем, одговорна му е работа. Не да не му. Така. Толку огнен од мене, пријател. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Членството на Независниот синдикат на полицијата денес ке излезе на мирен протест во знак на револт поради ниските плати. Тие бараат зголемување на платите за 25% на секој вработен полицаец и нови колективни договори. На протестот за време на марширањето се пушташе песната од периодот на Шарената револуција Бела Чао. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Да, дедо е на телефон. Поздрав, повелете. Да. Господинот Гоце Делчев се правеше голем патриота, меѓутоа кај не најде сега пред Европската Унија да даде согласност, он да штрајкува со полицијата. На што личи тоа? Нели е тоа срамота? Нели е тоа, како да кажам, против македонската кауза, против интересот на македонскиот народ? Тоа треба би да влеземе и во НАТО, нормално сега е за неколку дела. На што личи ова? Нека се јават, нека прават демонстрации после добивањето споразум за влез во НАТО и во Европска заедница. Или, ако некоја организација сега правеше штрајк, полицијата ќе бранише. Сега кој да ја брани полицијата да не прави вако хаос? Негде е срам и то 25% на зголемување, каде има тоа? Каде, страшна работа, тоа е безобразлук, голем. Ве молам, тоа да го, не може никогаш да го прихватам као нешто амбициозно, без обзира. Толку, сум нервозен, не можам да дискутирам повеќе. Добро, благодарам за јавувањето. Убав ден ви посакувам, следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, поверат. Кога веќе некој штрајкува, и сега, ако се критикува, јас се отворено опрашувам, дали има во ова држава за гарантирано уставно право некој да штрајкува? Ако нема право, да нека се преземат мерки, нека си одат луѓето дома. Нека му се каже, луѓе, нема што да штрајкува, и дајте си дома и готово. Значи, ако имат право на штрајк, нека си го отварат тоа право. Понатаму. Проблемот со буџетарите воопшто малце е поширок и по-комплексен. Според регистарот Манчевски го слушав, значи вкупно има 130.000 вработени во државна администрација. Меѓутоа, не е тој големиот проблем што се тие 130.000. Проблем е што имате плюс 80.000 со договор на дел. Тие не се во регистар. И проблем е што не зборувате директно на темата. Да, и затоа... Добро, благодарам за јавувањето тогаш. Штом се свесни дека не зборувате директно на темата, пријатно. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Да, добар ден. Добар ден, ве слушам. Па, јас не можам да ги сватам. Јас денес го слушам овој... Шо се јавува на телевизија, Лјупчо? Добро. Тој каже дека штрајкуваат само шумските и што ти ја знам пограничните полицајци. Меѓутоа испадна дека сите штрајкуваат. Сите се на штрајк. Ги води и овај Гоце Делчев Тодев таму, што се нарекува самија. И едноставно, значи, ова нема резон. Полицајците во однос на другите сега, во однос на другите вработени, се поприлично добро платени. Не може да се речи дека се идеално, дека се и никој не е идеално во ова држава, ни администрација, ни државен службеник, ни било кој, меѓутоа државата не е таква каква што е. И сега условите се тие. Нема што појте. Изгледа полицајците заборавија дека нивните претходници, некогашни во социализма, достига најмногу до точак партизан. Она и штипка на пантовано. Нормално кај шо е синджир, да не му запаѓа. Толку име е максимум. Сега јас гледам полицајци, возат Мерцедеси, возат Бенвиња. Не е важно, сето е од уво, сето е ваму, таму, меѓутоа се пак пореди пари. Значи, земат убај пари, што можат да се дозволат
таков луксус. Значи, може се половни, може се нови, не е битно, сега се во добра позиција. И аз не велам дека треба да му се потрени платата, ама 20 кусур полсу, ма не го обидва. Претерале. Навистина претерале. Тие навистина сака да ја урнисат државата. То е по моје, значи. Ако заеме на сите да му креаме по толку, кај ќе ни... Така, истеже времето. Дали имаме некој следен на линија по велета? Ало, добар ден. Да, добар ден, ве слушам. Поздрав, Фугнер. Благодарам, поздрав. Елака, би сагала сите да им поставлено прашање овде кај нас у Република Македонија, а и вие како новинари и секој ден патувате, овие личат на полицајца овде кај нас? Значи, јас шетам, еве, бившата Југославија што беше републиките. И Косово, и Црна Гора, и Србија, и Босна, и не знам каде, за разлика од овде кај тие личат на полицајци. Овој синдикат нека си прво превземе и нека штрајкува кај министерот тамо или на предвлада кај сагат прво униформите да им ги средат. Јас лично бе вчера у полициска станица Пролет. Доволно ми беше само да ги видам како беа облечени униформите и како им стојат тие униформи за да личат на полицајци. И со какви, ова е буквално се понашат како шерифи. Буквално, значи, сечат на улица, испратени се да сечат секој, еве, јас лично, појдете со мене, секој полицајец ке го подкупам. И убаво кажуваат луѓе. Возат мерцедеси, возат ова. Те лупат на еден, значи, на пешачки премин. Еве, вие, ако возите, значи, шофер си, ако си више на половина пешачки премин, а стои на тротоар, на пешачки премин и збори на мобиле. Значи, збори на мобиле. И те стопира полиција, зашто не си го пуштил? Па он збори, он не е на пешачки, он е на тротоар. И ти пишува пријава. 300 евра. Па кај го има тоа? Тоа нема нигде. Ова е... И они ќе страйкувале за плата. Како не им е срам, нека искотат таму, нека видат какви им се униформите прво. Како им личат полицајците? Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија по велета? Добар ден. Добар ден, по велет. Како сте? Добро е, како сте вие? Така, благодарам многу. Ој е Тодев Котредочев, како го викате вие. Тој истиот човек беше од 90-та година во синдикатот. Во сите, во керамичка индустрија, во сите индустрии. Сега нема кај да се вади. И цел живот не фатил, освен пенкало таму и што се линдри, ништо не направил животот. И сега се пикнат и полицајците. А полицајците, овие што се сега што штрикува, се бивши коновари од улица што ги донесоа, бившата влада што ги донесе, тие штрикуваат. А и истите се уште шефови во оваа полиција, денешнава што има. Што прават? Продаваат, од дрога се умешани, а уште прават 300 работи што не можеш да ги откриеш. Спасовски рече дека ќе ги чисти, ама до кога ќе ги чисти, кажете ми. Дали ќе дое еднаш ред да се исчисти од тоа? Значи, не штрајкуваат ни граничарите, ни ова љупче што кажал. Штрајкуваат вишите другари што се конобари, ќе се повторам, и тие што станаа полицајци и се инспектори со осмо деление и завршија школа со физкултурна, не знам што, и сега се шефови. Ај кажете ми вие, дали сум управо или не сум управо? Не знам, господине, дали сте управо. Ве поздравувам, чим така. Благодарам. Ви посакувам убав ден. Анонимна гледачка на Фейсбук ни пишува, вели, без имиња, знаат ли луѓе во колку е 25% на 15.000? Многу ли е, прашува таа. Додека пак друга гледачка ни пишува и вели, здраво, Огнен, јас мислам дека овој протест не е на полицајците од МВР, туку на шумската полиција, затворската и судската полиција. Реално, сите што работат во полиција се изложени на ризик. Секој мисли дека неговата работа е најтешка. Поздрав. Поздрав, благодарам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден, Огнен. Добар ден, ве слушам. Па досега сите кажа што кажа, јас им се придружувам.
мислам дека не се во право да бара 20% покачување, без разлика на тајмингот кога го избраа сега, дали сме пред портите на ЕУ и НАТО и така натаму. Но, за нив не важи регистрација на коли. Нивни коли. Возат со нерегистрирани коли. Тоа е стара бојка во Министерство за внатрешни работи. Ни цела Македонија. Тие се како манекени. Те зауставуваат и се понашаат толку надмено како да се суди веднаш. Веднаш се он суди и пресудува. Има од многу од полицајците кои не знаат да зборуваат македонски јазик. Не можеш да го разбереш. Викам, аре шта ти, шта ме тиче бе? Има да платиш толико и готово. Како тој да е судија пресудил. Не се во право. За нивниот водач, што да зборувам? Рече предходниот. Цел живот зема плата, клати врата. И сега мора да се експонира во нешто. Така да не се во право, има луѓе кои со 8.000 хранат четворочлено или петочлено семејство, а на нив се им е малку. Потоа, влегуваат во кафичи, влегуваат во пекари, јадат, пијат се бесплатно, не плаќаат. Тоа е јавна тајна. Се возат во автобуси. Кој ќе му каже? Шоферот ќе му каже некој таму што дошло во контрола, а без зошто? Во униформа се. Сигурно не им е кажано да така постапуваат, но тие постапуваат. Е па што сакаат сега? Преко лепи погача? Бенефициран стаж? Абе, срамно за штрајкна полиција во овие околности. Толку пријатно. Благодарам за јавувањето и посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија по велета? Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете. За полиција. Добар ден. Ало? Дали ме слушате? Да, ве слушам, вие ме слушате мене. Да, сега ве слушам, повелете. Колу што ми е мене познато, тие земаат околу 20 до 24.000 денари плата. Колку информација вака? Колку ше не сум полицајас јас. Добро. Е, сега да направиме една споредба, се пак се полиција, со оружје, се расправаат со разни работи, нели? Студ, ваму, таму. Овај, например, еден информатичар, колку зема плата овде? Од 1500 евра па нагоре. А сега? Што сега? Која е споредбата? Која е споредбата? Тоа ме интересира и мене. Епа, логика, малку. За приватен сектор зборувате, господине, вие? Ако? Ова е државен сектор и тоа... Државен сектор и приватен сектор не е исто. Знам дека не е исто, ама... Епа, не можете да правите споредба. Сега ќе ви кажам... Ајде, повелете, ве чекам од преска. Сакате да ви кажам за во Германија? Не. Дека повеќе се платени полицајците од информатичарите? Сигурни сте за тоа? 1000%, 1000%, сега бе при 3 месеци. Тоа значи дека полицајците во Германија земаат по 9000 евра месечно? Па не земаат по 9000, земаат по 5000. Епа тогаш не се платени повеќе, бидејќи во Германија информатичари земаат од 4500 евра па нагоре. Ама тука е некаде, мислам... А сега тука е некаде. Благодарам, господине, за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да. Добар ден. Ме слушате? Да, ве слушам, повелете. Вака, на брзинка сум од сега. Ајде. Случајно ме провоцира, гледам од Фейсбук, од Сабајде, значи вака. Кратко и јасно, народов IQ е 90, не знам повеќе што да коментирам, но тоа околу синдикатов и 25%. Ајде. Единствено, значи единствени кој што можат овој интелигентен во наводници народ да го спасат од овие, не знам, морли, гаврами и енергии и не знам што, како е да го наречам, е војската и полицијата. Ова единствено, они го имат оружјето кај себе и они реално одлучуваат што би било и како би било понатака. Меѓутоа, во оваа држава, јас како мислам, значи 37 години има моето искуство, го кажам, накратко ќе го кажам само. Јас мислам дека кога се собра преска, требаше да се фрли еден напол. И да изгорат тие луѓе таму. Најискрено, тоа го имам мислење за нив и за правосудниот систем. 25% на бенефициран стаж да бараш ти, каде што
По обштини има луѓе со факултети и по министерства кои што работат за 14.000 денари. Значи, треба да се стварно... Знаете каде е проблемот? Треба на психијатар да идат луѓето. Тоа е основниот, мислам, дека проблем. И не може и Ќоро и Сакато да се прима во полиција. Нормално е да бараат 25%. Очекувајте да бараат и заседање 50%. Наредно. Ова веќе е новеш крај. Се ова веќе секоја глупост. Ова се веќе абсурди. Ви благодарам многу, пријат. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Дали имаме следна линија по велетам? Добар ден. Дали се слушаме со некого по велетам? Ало? Да, добар ден, ве слушам. Среќен ден. Среќен ден имам, по велетам. Мал секунда ќе зборувам, затоа што луѓе во сите на една страна се завртоа, ја по мене, секој има право да штрајкува и 100.000 плата да има, малце му ќе штрајкува за повише. Тоа е нормално и оправдано. И сега, полицајците, какви се, што се во праксата што работат, тоа е башка прашање. Тоа треба да се затегни државата, тие раководствата што треба да ги затегнат како треба да работат. А овие други што, еден рече, грозијата ми му платили, не знам, сиромашите го дона, па брате, излези, штрајкувај. Што сега, тој издегол, нека си бара права. И сега државата треба да оцени дали ќе му даде, дали му е малце стварно платата према она што го работи. Тоа е башка прашање. Али не треба се да ги критикуваме, не сум полицаец, и сакам да кажам што е реалноста. Реалноста, секој човек кој мисли дека треба повише да има примање, екзистенција да ствара, треба да излези да штрајкува. Овие излегле да штрајкуваат, не значи дека државата ќе им даде такво. Што е се тоа викање, а, бре, дебре. Народот така, меѓу себе само се јадиме. Ќе ги подржиме, треба да ги подржиме, не треба да ги омалуважуваме, дека тие не работеле, тие вака платите, не знам, онака платите. Срамото е тоа. Ја не знам како луѓе имаат свест таква, такво нешто да дискутират. За гарантирање штрајкот, кој како сака на улица на Кизлези, само да не крши, да немава, да не тепа, нека си вика, нека си штрајкува, нека си пишува нешто. Не е убаво, не е вкусно ова што го зборуваат. А друго е, пак ќе се вратам државата, што треба да ги стегни тие, да не прават зулуми. Оти полицајците за мене треба на улица да излезат да работат, а не по канцелари, по коли да се кријат. И зато Рамилукот ни е зголемел. Така. Добро. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следна линија по велете? Добар ден. Андрија на Фейсбук ни пишува и вели, Македонија според број на жители по Кипар и Црнагора има најголем број вработени во внатрешни работи во Европа. На 100.000 жители дури 400 полицајци. Ако се земе дека жителите на Црнагора и Кипар се дуплира во време на туристичка сезона, Македонија има највеќе вработени во Министерството за внатрешни работи. Воедно МВР е најголем вработувач во Македонија со 10.755 лица, а од нив дури 6.579 се во униформа. Дури 4.000 во канцеларија. Министерството за внатрешни работи покрај тоа што не се консултира со заедницата, не постапува ниту согласно стратегијата за реформи на полицијата на владата на Република Македонија од 2003-та и анексот од 2004-та година, со кое е предвидено намалување на бројот на вработени на 7.200 лица, од кои 6.000 би биле униформирани полициски службеници. Државава ќе банкротира и вака, не со 25% изголемување на платите. Без друго, метеринг и ветинг е потребно во Министерството за внатрешни. Поздрав до вас, Андрија. Златко има исто така долг коментар кој ќе го прочитам подоцна, да видам само некој пократок. Лазо пишува, вели Огнен, кога се толку против полицајците, зашто тогаш ги бараат колега, имаат проблем? А колку земаа полицајците во Куманово што починаа, тоа лозарите од кого зема субвенции за да прават куќи и коли во една држава кога не си јасака армијата и полицијата, ништо од СРМ страм да име. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Накратко би сакал гледач од Прилеп. Ајде, повелете. Накратко би сакал да се обрнам на ве слушам, да. Поставенава тема, денешнава тема, за оно што е барањето всушност од страна на полицајците кои што мислат дека ги заслужуваат овие 25% кои што ги бараат, не гледајќи дека каква е ситуацијата, општа ситуација
подржават. Јас не знам откаде таа храброст на независниот синдикат на полицајците, кои што го бараат ова покачување, а не гледаат колкаве, например, платата кај останатите дејности во државата. А треба да се засрамат. Од една страна имаат бенефициран страж, а од друга страна и пилината на гранчата, на гранчина во оваа држава знаат кои се вработени таму во редовите на полицајците, во полицијата. И ве молам, дегутантно е да се дискутира на една ваква тема, господине, затоа што се ствара еден револт кај останатите вработени. Луѓето со високо образование земато 18 до 20 илјади плата и ни бенефициран стаж, ни ништо немаат. А тие, што работат? Да не зборуваме за тоа што работат. Знаеме таму дека се соучасници во најразлични малвертации кои што се случуваат во нашава држава. И че кажуваат уште и малку плата им била. Ајде, нека се замислат малку и нека погледнат околу себе и нека престанат. А тој претходно што зборуваше од Рилево, дека секој имал право да излезе на улица. Ајде сите да излеземе целам. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало? Да, ве слушам. Добар ден. Добар ден. Да ти кажем јас моје мисле. Ајде. Потомо го оправдувам полицијскиот синдикат и ги поддржувам у нивните барања. Добро. Лесно е да се критикува и да се напаѓа. Дали некој праша колку му е платата? Дали кажате колку е платата на полицајата? Добро. Дали знаат на тие 25% на која основица е, ја барат полицајците? Кажаа дека имаве униформи лоши, тоа не и смета и сметале полицајците. Не можам да го разберам овој народ. Ако не може да разберат службата, ако не е познато, нека молчат. Зборот за Гоце Делчев, сите го познавале. Јас го познавам и од ова што кажа, не е точно ништо. Не во Порцеланка, не во Бамо, не таму. Нема врска. Само знаат да отцрнуват и да зборат без врска. Да имат некои нивни, близки, члена од фамилијата, да работи во полиција, ќе размислуват сосема трето. Тоа ќе сватат и која е тежината на таа работа, на таа служба, и условите во кои што работат тие полицајци. И ќе сватат дали 17-18 000 до 19 зависи од стажот, е многу голема плата. И ќе се израчува тоа 20% дали е многу или е малку. А лесно е од дома, па не да е Боже кој ќе имат потреба. Ги нападнал синот, ги нападнала снаа. Брзо, брзо молам ви се, како вас нема никаде. Тоа се добри сите полицајци. Сега ако ќе има вака, кој треба да се размислува, да се даде поддршка или нема да се даде поддршка. Мене се критикува без врска, да се збореш со основата. Реално. Хвала многу, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Златко Г на Фейсбук ни пишува, вели, слушајки ги овие што се јавуваат и кажуваат како не му е страм, морам да ви потенцирам, иако генерално не сакам вакви работи, но едноставно посилно е од мене. Мо македонскиот јазик, срам се пишува без Т. Значи, не се пишува страм. Не е страмно. Срамно е да не знаете дека е страм. Погрешно. Значи, без Т. Не можам, бидејќи генерално сите пораки се со Т и морав да изреагирам. Извинете. Да не излегувам надвор од темата, благодарам Владче, ке ми исклучи Владче со камерата. Да речам, како не ви е срам, вас кој не барате, а се секирате за други, ова е како она слика со протестите во Франција, каде жолтите елеци штрајковаат, а имаат просечна плата 1900 евра, а во Македонија со 250 евра си седат по кафичи, а бензинот и во Франција и во Република Македонија иста цена. Полицијата е владина и не го штити народот кој го кради и влас, и улични арами, а полицијата е само околу функционерите, бенефициите, власта не им ги краде, како во ЛМСМ,
рударите што им ги крадат, сепак типувам дека ќе добијат некое покачување, бидејќи се тие заштитари на власта, народот се снаоѓа сам со рамиите, кој од ден на ден се се повеќе, значи спрема заштитата на народот, треба да им се намали, ама секој за себе, кајна се снајди се, па проживај си годенот векот, кој јагне блее ке цица. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Перо од село Белјаковци. Поздрав, повелете. Јас не се слагам со предходните гледачи. Добро. Кој се бунат, тека платите на полицајците се добри. Јас ќе речам дека треба да им се симне по 10-15%, затоа што сите полицајци се вметнати во некои малверзации, почет од затворите. Знаете колку дрога користат затворениците? Како влага таа дрога? Сигурно некој мора да ја за. Јас имам родина кој има ресторан. Вика, аман од еден што доваѓа тука, покрај тоа што јаде, а и дома носи, не можам глава да дигнам. Што ќе кажете за таков полицајец? За овој Коце Делчев, што е председател на синдикатот, јас би ви предложил, ако може со Бугариве да се споредиме, да се спогодиме, да речеме, еле ви го Коце Делчев, ќе го појашаме со некој фудбалер од Вардар, така ќе се спогодиме, а правиот Коце Делчев да си го зијем. Како не се срамат, бе? Јас ќе организирам пензионери, пошто сум пензионер, на штрајк, да ни се покачи платата. Пензијата, мислите? Пензијата, мислам, плата исто тоа. Пензијата. Ќе организирам и ќе барам 30% да се покачи. 8.000, 10.000, плата ли е тоа или пензија? А овие сите имаат по 27 до 30.000. Јас се слагам, нека им се покачи, ама нека искочи на виделина. Кој има права диплома, не фал диплома? Сите што се со фал диплома, да добијат минусно покачување, а другите да им се покачи платата. Оглен, били поздраве. Благодарам за јавувањето. Ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушам. Се изнасме и пија са од претходни на гледаш. Да, добро, за предловот беше, да. Да. Повелете. Да му одговорам на тој предовек гледач. Хајде. Кажа човекот дека има неспецифична работа во полицијата, вистина така е. Има специфична работа, ете му за тоа бенефициран стаж. Иначе, зашто е тој бенефициран стаж? За седење по кафана е бенефициран стаж. На тој другиот ќе ги спореди со програмерите, со информатичарите. Да му кажам дека информатичарите работат во производство, произведува софтвери. Како е напредата таа споредба, не знам, овие се на државна плата. Колоната денес е со штрекувачи да поминува покрај владата и ја пушта песна на Бела Чао. Сака да ја турна с владата. Шо бара тоа што од ова влада? Значи, не ги бенлисува владата ни. Тоа е резил страмота. Сега пред добивањето на датум за преговори, ова да се прави смислено, ако се политички инструирани, треба да не ми излегуват, ова е мизерија невидена. Работе во една фирма за дистрибуција, по грешка влегува човек, го познавам, беше поранешен полицаец, до нашата фирма имаше фирма за откуп на печурки, човекот влегува со две кеси печурки, вели овде се откупува печурки, не бе коле му викам, ова е друга фирма, ова влези, што правиш ти? Еве, вика, збирам печурки. Бе, како печурки, не си на работа? Пензија на себе. Како пензија? Колку години имаш, бе, коле? Го знам помал од мене. 49 години, јули. 49 години е во пензија. Колку пензија, коле? 25.000. Мајка ми 40 години има стаж, пензионира наставник по француски јазик, взема 17.000 пензија од мен. И сега... Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден, ве слушам. Имате на линија, еве, и јас да се вклучам во разговорот за темата. Ајде, повелете. Покачување на платите за полицајците. Овој народ се дере од 1000 страни.
се заборчува секоја недела народот. Не владата и владетелите, него народот се задолжува. А владетелите и буџетарите само се заштета на државата. Тие големи плати додека се на работа, големи пензии кога се во пензија. Еве конкретно полицајците на 50, 49, 50 години идат во пензија. Работат уште еден работен век, работат за, за политички стаж, пак уште еден заработуват. И работат и преко време, и малтеджи, и печуркари, и не знам што не. И сега бараат по големи плати. А од кој ги бараат? Тие што треба да им дадат, тие уништија Македонија. Тие требаше како полиција, еден да се дигне да каже не, ова не е добро. А тие како вошки под кошули, се слага, дежура, предежура, дежура, предежура, одат за Скопје се враќаат, одат таму од станица во станица се враќаат, си земаат плати, си земаат дневници, плюс таму колко е што е, како е, тоа е нивно. И сега пак од оваа гола држава, гол народ, да бараат пари. Па еве заеб од марихуаната нека продава, нека им дава, ако им е потребен тој на нив или тие на него. Ако не од народот повеќе да не бара никој, пошто барано, барано, барано и пребарано, беќе нема што да дава овој народ. Си даде економијата, си даде фабриките, си даде јазикот, си даде знамето, си даде државата, си даде името. Добро, веќе не зборувате за покачувањето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Исправно. Повелете. Поздрав Николче Петрски од Кичу. Исправно, господине Огнен, што го прекина. Што има врска заеб со политички тоа синдикат? Тоа си е моја работа, господине Николче, зборувајте за темата. Па ја да оправдувам за тоа и се сложувам за тоа. Ако, убаво ви, благодарам. Не трошете си во времето, повелете. Благодарам јас. Значи, во однос на независниот политички синдикат, нормално излегува на протест, да барат. Имаат право да излезат. Али јас, ако се прашувам сега, значи, Министерството за внатрешни работи треба да преземе мерки. Затоа што имат долго добри плати, имат бенефиции, ништо не платят, сите врати отворени, почитувани, едно, а другото, и кога ќе направи некој бела, чека да заврши белата, па после легува средина. Во однос на полицајците кои се специјалната шумска полиција, па нека дојдат, нека напред сеја контрола од страна на Министерството, нека проверат во село Бачишта што се прави, по 2-3 камиони секоја ноќ дрва се носат, се препродаваат, сите мижат, никој не гледат, не само тамо. И кај нас и во нашиот крај. Значи во повеќе места земаат пари од сите страни и бараат да бидат покачени. Јас мислам дека тоа е голем срам за сите кои ќе излезат на протест. Е сега, комбадил јас, ќе излезам и ќе проверам. Секој кој протестира, има право да протестира, ама кога стварно има потреба. А сега, кога сме име вред, тие излегуваат на некоја политичка ситуација да створат нешто омраза према влада и редови работи. Сега треба да бидат контролирани сите тие, и ако не им одговара платата од 27 милијади, од утре одете си брат дома. Има полицајци грмада колку се требат да се примат. Од Србите има една добра изрека. Жандари чувају Македонију, Бог чува Србију. Е, кај нас е тоа? Значи, повеќе жандари, одо што, било што. Така да сметам, треба се направи контрола. Сите оние кои чинат на подвес, кои барат прекуле погачно да се замина дома, нека примат нови луѓе, да видите дека ќе работите за 22.000, 25 и 25 на 100 да барле. Странна работа, стварно. Јас не ги поддржувам и секој... Да, благодарам за јавувањето. Тоа беше последниот гледач режија, бидејќи имам доста коментари кои што треба да ги прочитам. Анонимна гледачка ни пишува, вели тешка име работата, се разбира кога би работеле, кога ми треба со пушка не можеш да ги најдеш. Завршува таа, поздрав до вас. Сашо Спак пишува, вели, многу е интересно да ги пратиш овие кои се против штрајкот на полицијата, дека тие се всушност против сите оние кои им го реметат мирот и спокојот на оваа власт. Се плашат дека сите вакви и слични протести ќе предизвикаат негативно мислење за власта и на наредните избори ќе гласаат против СДС. Во основа нивно право е штрајкот, ако им обеќал заев своевремено, тогаш треба да го исполни тоа, ако не им дадат повишување, пак е желба на владата. Ништо страшно со овој штрајк. Тони ипак пишува, вели, грешен им е пристапо на штрајкувачите, нека им биде мотото дека бараат 25% покачување во име на европските и НАТО интеграциите. Оваа замка најубаво поминува кај нас и никој нема да се буни.
анонимна гледачка пак вели, се повторувам уште еднаш кога ми пишувате порака дека е анонимно, пишувајте горе на почетокот бидејќи некогаш се случува пораката да ја прочитам дури на крајот да сте пишале анонимна. Но овој пат видов на време. Водачот на оваа комедија од Штрајк бараат некои абсурдни барања затоа што и постоечката плата што ја земаат им е многу, колку си ја вршат работата и многу им е срамно и жално. Од ваша анонимна гледачка, поздрав. Благодарам што првпат ни пишувате порака. Уште еден гледач кој првпат ни пишува порака вели: «Предлагам 25% да се поделат меѓу наставниците во средно и во основно и лекарите, за полицајците 25% кога ќе бидат професионални, пообразовани, повоспитани и кога ќе работат до 60 години, иначе со вакви полицајци достаим се платите што ги земаат професорите и лекарите ни се побитни», завршува Јованчо. И Илбер ни пишува, вели, тие имаат се и плата и бенефициран стаж, не плаќаат нити по ресторан, ни карти за превоз, било каде, казнуваат без милост, како да не сме живи луѓе, се однесуваат како богови, завршува Илбер. Добро, ви благодарам за јавувањата, за коментарите на интернет и за денешната емисија. Правото на штрајк, правото на протест е загарантирано со Уставот. Не можете некому да му реагирате зошто штрајкува или зошто протестира. Можете да не се согласувате за она за која што штрајкува, но да му го негирате правото на протест и на штрајк, не. Добро, имавме лекција по демократија, лекција по македонски јазик, да запамтиме, срам, без та, пријатно.